23-тото коло го донесе најнеповолниот епилог за екипата на Осогово, која по ова коло е во уште потешка ситуација околу обезбедувањето второлигашки статус. Ако минималниот пораз со 2:1 од победа во Прилеп може да се прифати и како очекуван, победата на Детонит во Пехчево сигурно е ретка сензација која додатно ја комплицира ситуацијата околу борбата за опстанок. Навидум недостижните 6 бода на жолто-сините пред Радовишани сега се сведени на само 3, кои може да бидат анулирани во само едно коло. Поради тоа неизвесноста кулминира и допрва ќе се случуваат неверојатни резултати и пресврти. Резултати: победа Осогово 2:1, Слога Тим Локомотива 8:0, Беласица Каменица Саса 2:0, Пехчево Детонит Јуниор 0:1 и Кожув Братство 0:0. По ова коло Осогово остана на седмата позиција со 27 бода, 3 повеќе од Детонит со 24. Дури и гол разлика им е приближно изедначена со минус 10, односно 11 гола. Не се мерни ниту Пехчево, кој останаа на шестата позиција, ни Кожув, кој е пети со 28 бода.